Земја, нашиот вселенски брод. Добредојдовте на едногодишно патување околу Сонцето. Прва недела, нова година. Ние се вртиме околу Сонцето, но не по кружна, туку по елиптична патека. Сега е 1 јануари и ние сме најблиско до Сонцето. Зошто е тоа што околу ладно? Оддалеченоста од Сонцето не е од пресудно значење. Постои многу поважна причина. Земјината оска не е вертикална, туку малку искосена во однос на својата орбита. Кога северната хемисфера се наоѓа во сенка, ноќите се долги, а деновите кратки. Многу е поважно што поради земјината накосеност, сончевите зраци паѓаат на неа под различни агли. Во тропските предели, зраците ја греат земјата највеќе, па таму е топло. Во исто време, зраците на северната хемисфера паѓаат косо. Истата енергија се троши на три пати поголема површина, па таа се загрева три пати помалку и затоа е ладно. На северната хемисфера е зима, а на јужната лето. Годишните времења зависат од закосеноста на земјината оска. Во овој момент ние се движиме низ Вселената со брзина од 107.000 км на час, односно 30 км во секунда. На Земјата ѝ е потребно една година за да го заобиколи Сонцето. Заедно со Земјата, уште 8 планети кружат околу Сонцето и секоја има своја орбита. Венерината орбита е најблиску до нашата. Венера патува побрзо од Земјата и ќе не престигне. Таа планета ја гледаме најдобро, некогаш навечер, а некогаш наутро. Поради што наутро? Ја гледаме Венера десно од Сонцето. Гледано од Земјата, тоа се случува наутро. Посматрајте го делот од небото каде што се наоѓа Венера. Таа се појави на хоризонтот пред Сонцето додека е се уште мрак, а Сонцето е од левата страна под хоризонтот. Затоа во оваа положба ја гледаме Венера наутро. Земјата продолжува да се врти и потоа го здогледуваме Сонцето. Тоа го осветлува небото и повеќе не ги гледаме звездите и планетите. Патуваме понатаму на Земјата, нашиот вселенски брод. На соседната орбита од левата страна, Земјата има побрз сосед кој патува со брзина од 125.000 км на час. Тоа е Венера, звездата Даница, но тоа не е звезда, туку планета. Во што е разликата помеѓу планета и звезда? Нас не изгледаат исто. Звездите сјаат како нашето Сонце, а планетите не сјаат, само ја одбиваат светлост. Тие се дел од сончевиот систем и се близко до нас, а звездите се многу далеко, всушност недостижни. Ова е Сириус, а до него Орион. Тие се најблиски звезди. Дури и толку близка звезда е надвор од нашиот домет. Кога нашиот вселенски брод би ја напуштил орбитата и сончевиот систем и би се упатил на Сириус со вообичаената брзина, ќе ни биде потребно 80.000 години за да стигнеме до таму. Со истата брзина до Венера би стигнале за 16 денови. 80.000 години до Сириус, а само 16 денови до Венера. Разлика помеѓу далечните звезди и планетите во сончевиот систем.